Јавното претпријатие Исар го разубавува централното градско подрачје со цветни аранжмани. Се обновуваат цвеќето во жардињерите, а се исто така разубавуваат и зелените површини. Веќе три дена садиме по жардињерите цветните површини во градското подрачје со цвеќе љубичица. Имаме готов цветен насад набавено 2000 броја. Значи, ќе уредиме градското централно подрачје, но натака ќе произведуваме околу 40 броја на семки во цветен насад, сами ќе си ги произведуваме и наредната година во програмата ни е предвидено сите цветни површини и сите жардињери да бидат насадени со цвеќе. Според планот на работа, јавното претпријатие Исар исто така ќе инвестира и во разубавување на зелените површини, а ќе се формираат и нови паркови. Па еве, ќе довршиме коритото на река Отињен, што е една зелена површина. Правиме програмата, значи во тек е програмата, нешто има барање од местна заедница Караорман, значи сигурно таму ќе направиме една нова површина и кога ќе склопиме програмата ќе видиме колкови зелени површини ќе имаме во следната година. За поубав урбан изглед на Штип, јавното претпријатие Исар ќе инвестира и во урбана опрема.